Криза за масло за јадење во Македонија сепак ќе нема. Србија веројатно ќе испрати суровини за работа на домашните фабрики за масло уште во текот на наредната недела. Ова е епилог на вчерашниот разговор помеѓу министерот за земјоделство Љупчо Николовски и потпретседателот на Владата на Република Србија Бранислав Недимовиќ, откако вчера сопственикот на Витаминка Симон Наумовски, во чија сопственост е и фабриката за масло за јадење Брилијант, истакна дека имаат сериозен проблем со набавка на масло за преработка. По одлуката за кревање на рампата за меркантилна пченица и пченка, се работи и на одлуката за укинување на забраната за извоз на нерафинирано и рафинирано масло за јадење. Се очекува таа да биде донесена следната недела. Информираат од Министерството за земјоделство. Сепак од компаниите за производство на масло за јадење, поради растот на цените на суровините, велат дека не е исклучена можноста за зголемување на продажната цена. А што се однесува до цената, јас ја знам вчерашната, колку е на светските пазари на сировото масло. Денешната не знам, утрештата, која ќе биде, никој не знае. Во моментов маслото за јадење од марката Брилијант, кое сѐ уште се продава по цена од 115 денари, речиси и да не може да се најде во малопродажба, а маслото од останатите марки е со цена од 134 денари.